презентиран отчетот на општина Велес за сработеното во текот на 2013 година. Градоначалникот Чадиев презентираше што се е сработено и кои се проекти се реализирани во текот на неговото владење со градот. Бројни проекти, реконструкции и меѓународни соработки биле остварени во втората половина на минатата година. Градоначалникот Чадиев, заедно со општинската администрација и председателот на советот во предстојните денови ќе го поделат отчетот на граѓаните на Велес. Ќе биде делен постановите, ќе биде делен на улиците, во пазарните денови, за да можат нашите сограѓани да се запознаат, да видат до се она што е сработено во изминатиот период, почнувајќи од меѓународните контакти што ги имаше градоначалникот со другите збратимени градови, со политичките форуми, со бизнис форумите, сегде онаму каде што достојно е репрезентиран нашиот град, каде што достојно е представена општина Велес, до начинот на изработката на урбанистичките планови, улиците, подпорните ѕидови, индустриските зони, до изработката, почнувањето на одредени проекти како што се фудбалскиот стадион. Во отчетот за едногодишната работа на градоначалникот Чадиев, велешчани имаат можност да се запознаат со сите проекти кои што се реализирани во овој период. Градоначалникот Чадиев вели дека голем дел од проектите што се наоѓаат во отчетот се проекти кои беа и во неговата предизборна програма. Ние ги остваруваме оние сегменти што таму се предвидени, меѓутоа и дел од нив се и поголем дел се и од програмата на Советот што е усвоена за 2013 година. Имаме и негде кај што сме делувале интервентно, како големиот подпорен ѕид Иванковци и така натаму, меѓутоа тоа е дел од интервентното делување кој што општина мора да го изврши, бидејќи е тоа согласно и ставката што е таму програма интервентно делување и поврска да мора нешто да се зашири, да се има пат или било што. Според градоначалникот Чадиев, сите проекти во отчетот се значајни, но акцент стави на ликвидацијата на топилницата и отварањето на германската фабрика Маркар во индустријската зона Каласлари. 6000 примероци од отчетот испечатила печатницата Ива, која впрочем е печатницата која сите графички материјали на општина Велес ги печати. За 1,5 година околу 300 лекари ја напуштиле земјава. Заминале да работат надвор од границите, барајќи подобри услови и повисока плата. Сдруженијето на приватни лекари смета дека состојбата е алармантна. Велат дека надлежните треба час поскоро да се обидат да ги задржат лекарите во земјава, за да не се соочиме со недостаток на медицински кадар. Трендот, во моментот имам колега кој што бара доктор во цела Источна Македонија, не може да најде, тоа е амбуланта која што работела од 97 е приватна, нема слободни доктори, во Велес исто е моментот, вие знаете дека имаме села кои што се рурални во околината и уште еднаш ќе повторам, здравството е најскапо од се и уште еднаш сериозно да размислиме како да ги задржиме сите доктори во Република Македонија, да седнеме трилатерала доктори, министерство и фонд и во наредните години сериозно да понудиме реални решенија, да понудиме реални моменти. Матичните лекари се столбот на здравството, а токму таквите во блиска иднина може сериозно да се намалат и граѓаните да останат без потребната здравствена грижа. Субвенциите од 40.000 денари за отворање и одржување на лекарска ординација не само што не се доволни, туку нема ниту да влијаат во намалувањето на ваквиот тренд, смета Чолакова Дервишова. Одржувањето на една ординација според неа чини многу повеќе. За една амбуланта да заживи и да може да ги плати голем број надавачки кон државата. Вие ако почнете имате фирмарина, треба да набавите боци, треба да платите софтверски компании за да имате програми софтверски, треба да имате веднаш средства да ги платите сестрата, книговодителот, хигиеничарот, треба да имате еден куп средства за да обстои здравствена установа. Не се работи само тој ќе треба да плати кирија, ќе треба да плати концесија, давачките во здравството се огромни. За да се одржава здравство, ние мора сериозно да седнеме да видиме дали процентот за двоење за здравството, бидејќи во сите околни држави, пошто одам и комуницирам со другите лекарски комори, процентот за издвојување во здравство е повисок од нашиот. Најголем број од лекарите заминуваат во Германија, која континуирано има потреба не само од лекари, туку од целокупен медицински кадар. Владата на Република Македонија покажува и докажува дека се грижи за пензионерите во земјава. Ова е ставот на Општинскиот комитет на ВМРО ДПМН по најавите дека следниот месец пензионерите ќе добијат пензии повисоки за околу 600 денари.
Ваквото зголемување, велат од ВМРО ДПМН, е континуитет во поглед на досега превземените мерки и активности за грижа за пензионерите. Во изминатиот период, просечната пензија е зголемена за 62% ако се земе предвид дека во 2006 година просечната пензија изнесувала 7683 денари, а во март годинава 12445 денари. Во наведениот период, најниската пензија е зголемена за 76%, а највисоката за 30,43%. Ова е само продолжување на мерките со кои владата го поддржува стандардот на пензионерите. Да подсетиме на мерките со кои владата, како што се намалувањето на цените на лековите, бесплатното здравствено осигурување, бесплатниот јавен превоз во одредени денови, бесплатното бањско лекување за огромен дел од пензионерите, отворањето центри за дневен престој на пензионерите и друго. Незапаметена грижа за пензионерите. Вака од Општинскиот комитет на партијата ги оценуваат мерките кои владата ги превзела во изминатиот период. Дел од анализите кои велат дека пензискиот фонд може да доживее колапс како резултат на зголемувањата ги сметаат за шпекулација. Сметам дека се шпекулации тоа, значи секогаш се усогласувале во согласно со порастот на трошоците, пензиите биле усогласувани, ова се покачување линеарни кои го следат тој тренд. Од ВМРО ДПМН велат дека владата со мерките кои ги планира и понатаму ќе докажува дека се грижи за пензионерите и континуирано ќе го подобрува нивниот живот. Од вчера во сите подрачни оделенија и канцеларии на Државната изборна комисија започна увидот во избирачкиот список, како и собирањето потписи за кандидати за председател од група избирачи за претстојните председателски избори. Увидот ќе трае 20 дена. Граѓаните со право на глас од 7 март секој ден во периодот од 8 часот и 30 минути до 19 часот ќе имаат можност да проверат дали се наоѓаат на списокот и во кое избирачко место ќе гласаат, а доколку има потреба, можат да побарат запишување, дополнување или бришање на податоците. Додека пак до 2 март ќе трае собирањето на 10.000 потписи за кандидатите за председател од група избирачи. Засега има 3 листи на кандидати, и тоа независниот кандидат професор Билјана Ванковска, професор Зоран Тодоровски од партијата Гром и Стојан Шангелов од партијата Достоинство. ВМРО ДПМН во саботата го отвори зборниот штаб за престојните председателски избори. Штабот се наоѓа наспроти гимназијата Кочо Рацин на улицата Благој Ѓорев, локација која е атрактивна за велешани. Ова е место, велот од партијата, каде секој велешенец може да се информира за изборната програма, но и да сугерира предлози и идеи. Овој штаб ќе функционира секојдневно во пресред на предстојната кампања, се со цел за да ние ги доближиме нашите политики до граѓаните на Велес, да ги слушаме нивните размислувања за тоа како ВМРО ДПМН ја води било централната власт, било локалната власт, предлози и сугестии кои што ќе можат да бидат проследени до чинителите на политиката од ВМРО ДПМН, председателскиот кандидат кој што ќе биде избран на конвенција на 1 март и така натаму. Изборниот штаб за предстојните председателски избори ќе биде отворен се до 13 април, за кога се закажани изборите. Од раководството на ДПМН велат дека доколку граѓаните имаат потреба и интерес, постои можност штабот да продолжи да функционира.